Околу 20 актери од земјава, но и од Бугарија и Словенија ќе бидат во игра за наградата за највисоки актерски остварувања што традиционално се доделува на фестивалот Камерен театар Ристо Шишков во Струмица. Вкупно 10 претстави ќе бидат прикажани на годинашново издание, кое според директорот ќе понуди разновидна програма. Имаме сериозна програма. Се надевам на ниво на европски театри ќе ни биде, на европски фестивали ќе ни биде програмата, публиката ќе ужива во повеќе жанрови од алтернативни претстави, претстави кои го испитуваат мислењето на граѓаните, претстави кои на некој начин дават сила актерот да ужива и да ја презентира својата моќ на сцената. За организаторите најголем проблем се парите. Годинава за организација имаат скратен буџет од Министерството за култура. Директорот Патриков смета дека овој фестивал треба да биде берза на актери, но и на сите кои стојат зад нивната игра. Фестивалот направи некои измени за да можеме да ги изголемиме, на пример, да трае 15-тина дена, за да можеме актерите да ги задржиме во Струмица, да се гледаат меѓу себе, да комуницираат. Фактички таков беше и планот на фестивалот, тоа да биде една берза на актери, берза на режисери, сценографи, да можат да контактираат меѓу себе и да соработуваат. За единствената награда во вредност од 1500 евра и златен медалјон со ликот на Ристо Шишков ќе одлучува жири предводено од ланскиот победник Дарија Ризова од МНТ, како и професорите Иван Додолски и Мима Таневска.